во ова вклучување на лица место ве поздравуваме од Интернационалното француско училиште во Скопје, имено да најавиме дека учениците од ово училиште освоија втора награда во категоријата борба против дискриминација, или поточно кажано станува збор за проект насловен Културни мостови, каде учениците беа дел од овој проект, или по детално кажано образовна програма посветена на инклузија и културна разновидност. Ова утро заедно со мене е директорот на училиштето Брис Бернабе и исто така Билјана Зашаровска-Кракутовска, која е генерален секретар на училиштето и ќе ги преведува самите одговори на мојот денешен гостин, директорот на ова училиште. Добро утро до двајцата. Добро утро. Добро утро. На самиот почеток ќе прашам околу проектот Културни мостови. Имено е амбициозна и образовна програма, но подетално кои се самите одлики и цел на овој проект? Voilà. Est-ce qu'on peut avoir des détails sur le projet Les Passerelles culturelles? Oui, bien sûr. Alors déjà, c'est un projet qui s'inscrit sur la durée dans notre projet d'école. Това е проект, кој трае цело време во нашето училиште. Il vise à favoriser l'inclusion, à valoriser aussi les diversités culturelles et à lutter contre toute forme de discrimination. Проектот има за цел да биде како борба против секаков вид на дискриминација и инклузија. À l'école française internationale de Skopje, on a un principe simple mais fondamental. Во нашето училиште имаме едноставен принцип, но тој не е базичен, најважен. Ici, il n'y a que des élèves, aucune différence entre eux, si ce n'est la richesse que chacun porte de par son histoire, sa culture et son langage. Значи, нашиот принцип е, тука имаме само ученици и ништо друго, кои со себе ги носат, богатствата, културни и лични, кои со себе ги донесуваат во училиштето. Pour nous, la diversité culturelle n'est pas un obstacle à franchir, mais c'est une richesse à partager. За нас културната разновидност и богатство не е пречка, туку е придобивка. Кои конкретни активности беа спроведени во рамки на овој проект Културни мостови? Quelles sont les actions qui étaient entreprises dans le cadre de ce projet? Alors, des actions, il y en a eu beaucoup, et tout au long de l'année. La dernière en date, c'était la semaine dernière, lorsque les enfants ont partagé un atelier culinaire intergénérationnel avec leur famille. Значи имавме многу, например, акции кои ги направивме и действија. Последното беше, да речеме, еден кулинарски момент, кога имавме секое семејство сподели храна сготвена на нивен начин од нивната земја. Chacun a pu faire découvrir les traditions culinaires de sa famille. Секој можеше да ги сподели кулинарските вредности најпрвено од своето семејство, нели? Il y a quelques semaines de cela, nos collégiens sont partis à la rencontre des artisans du Vieux Bazar à Skopje. Пред неколку недели децата од предметна настава отидоа во посета на старата чаршија, каде што посетија занетчи. Ils ont découvert les savoir-faire extraordinaires, le savoir-faire extraordinaire artisanal macédonien. И таму навистина открија прекрасни македонски вештини. Et ils ont pu découvrir que ce travail, ce savoir-faire était transmis de génération en génération. И најважно открија дека тие вештини се пренесуваат од генерација на генерација. L'école a aussi organisé un festival de cinéma, c'était un festival de court-métrage. Исто така имаше организација на мал фестивал на краткометражен филм во рамките на училиштето. Dont l'une des programmations visait à penser l'humanité et on a créé des débats avec les élèves pour justement travailler autour de ce thème. И една од темите беше баш хуманоста и организиравме дебати околу тој поим хуманост, што значи тоа. Il y a quelques semaines de cela, ou même, je crois une semaine ou deux, nous avons accueilli ici un citoyen norvégien qui s'appelle Bjørn Egil Tolas. Овдека пред некое време го примивме меѓу нас, qui est venu ici pour sensibiliser les élèves à l'accessibilité universelle. Comment, en tant que personne handicapée, on peut pouvoir avoir accès à tout aujourd'hui dans le monde. Значи примивме еден норвешки граѓанин, Бјорн, кој дојде во инвалидска количка и го раскажа своите, кој патува низ светот и го раскажа своето искуство
Како е да се биде во таа категорија на луѓе, како тоа го доживува, како е третиран. Dans 2 semaines, ce sont 2 bénévoles françaises qui viennent en vélo depuis la France pour sensibiliser les enfants au parcours migratoire en Europe au travers d'une fresque. И за 2 недели ќе имаме 2 французинки кои ќе дојдат на точак, кои го обиколуваат светот, меѓутоа одат по мигрантската патека и ќе ни раскажат се што виделе. Et puis nos élèves, nos collégiens sont partis en voyage scolaire à Ljubljana et à Tirana. И нашите ученици отидоа на 2 екскурзии во Љубљана и во Тирана. L'objectif, c'était pas seulement de voyager, mais d'aller à la rencontre, à la découverte d'autres enfants, d'autres cultures, Et- pour on espère aussi des amitiés qui vont durer. И целта не беше само нели прошетка, туку беше да се видат други култури, да се сретнат други ученици со кои можеби ќе се стекнат пријателства, па тие ќе дојдат кај нас потоа. Исто така, со оглед на тоа дека учениците ја освоија втората награда, што ја прави оваа награда уште повпечатлива според вас? Puisqu'on a gagné la deuxième place de ce concours, alors quel est le sentiment? Alors, on est très fiers d'avoir gagné ce prix, surtout qu'en plus d'avoir fini deuxième des Palmes, on a fini premier de notre catégorie, c'est-à-dire premier des établissements de moins de 300 élèves. Значи, ние завршивме како први во категорија училишта до 300 ученика. Pour nous, c'est une reconnaissance de l'État français pour la pédagogie trilingue de l'école. За нас ова е признание од француската влада за нашето тријазично образование. Cette reconnaissance française a été illustrée par la présence de monsieur l'ambassadeur de France à Macédoine du Nord, Christophe le Rigoleur, lors de notre cérémonie d'inauguration. Ова беше потврдено за време на нашата прослава во врска со проектот, нели, од присуството на неговата екселенција, амбасадорот на Франција, господинот Риголер. Ce qui a pris une autre dimension, c'est aussi la présence à notre inauguration du ministre des Affaires étrangères macédonien, Timcho Muchunski. И, например, уште едно признание на нашата прослава беше и министерот за надворешни работи на Република Северна Македонија, господинот Тимчо Муцунски. Le ministre a mis en avant l'excellence de notre engagement et de notre pédagogie trilingue à l'école. Министерот, значи, стави акцент на нашето тријазично образование и на целиот наш образовен проект. Pour nous, cette double reconnaissance française et macédonienne nous honore et nous touche profondément. За нас ова дупло признание, француско и македонско, навистина многу ни значи. Кои други училишта, освен ова, Интернационалното француско училиште во Скопје, беа дел од самиот проект? Quelles sont les autres écoles qui faisaient partie de ce projet? Alors, il y a eu 291 candidatures. Значи, имаше многу, околу 200 и нешто учени, мислам, училишта Issus de 79 pays différents. од, Issus de 79 pays différents. од 68 различити земји, Ce qui représente 191 établissements situés sur les 5 continents du monde. значи околу 600 училишта насекаде во светот. Ce qui a distingué notre candidature, c'est sa capacité à faire dialoguer les cultures et à rassembler les familles. Значи, што беше целта на сево ова? Да се соберат семејствата и да се има диалог помеѓу нив. На самиот крај, колку е важно според вас учениците да бидат дел од вакви проекти кои што го обединуваат самиот народ? À la fin, quelle est l'importance de faire participer les élèves dans ce type de projet? Pour nous, c'est très important que les élèves s'impliquent dans ce genre de projet, car on a l'ambition de construire ici des citoyens de demain. За нас ова е многу важно, бидејќи нашата цел е да произведеме идни граѓани на оваа земја. En participant à ce genre d'action, les élèves apprennent à s'écouter, Учествувајќи во таков вид на проекти, учениците учат да се слушаат меѓу себе. ils apprennent aussi à comprendre des points de vue différents des leurs. Учат дека има и различито мислење од нивното. Ils apprennent aussi à être responsables et finalement à construire des choses ensemble. Да бидат одговорни и на крај најважно, заедно да прават нешто. Et dans un monde où l'on se rend compte que le repli identitaire est quand même toutefois très prégnant encore,
И во денешниот свет, каде што сме свесни дека националниот идентитет е многу важен, l'intérêt de permettre aux élèves de vivre la diversité culturelle, c'est aussi leur donner les clés pour leur dire, ben voilà, maintenant, c'est à vous, plus tard, de construire un monde plus juste et, on l'espère, plus solidaire. и нели такви проекти им даваат можност на учениците да видат дека има и други, различити од нив, и ова им овозможува нели да се подобри граѓани и да создадат подобар свет. Благодарам многу за одвоеното време. Thank you for this conversation. Благодарам. Благодарам. Се надевам дека уживавте во ова невообичаено вклучување. Ве поздравуваме од Интернационалното француско училиште. Говоревме на тема проектот кој што се одржа насловен културни мостови. Имено станува збор за проект во кој што учествуваа самите ученици од ова училиште. Ја добија втората награда, а главна одлика на проектот е обединување на самиот народ, односно обединување на тие културни разлики кои што постојат.